156 претставки до Канцеларијата на Народниот правобранител во Куманово лани поднеле кумановци и граѓаните од другите општини од североистокот. Бројот на поднесени претставки е поголем во однос на 2021 година, кога граѓаните поднеле 124 претставки. Најголем број од претставките се од областа правосудство, извршители, казнено-поправна установа и граѓански состојби, државјанства. Кумановци и жителите на Липково поднеле многу повеќе претставки во однос на жителите на останатите помали општини. Во 2022 година како подрачна канцеларија имаме поднесено една претставка по сопствена иницијатива од областа на казнено-поправна установа, информираат од канцеларијата. Оваа година ќе продолжат средбите со граѓани на општина Крива Паланка, секој последен четврток од месецот, со граѓаните од општина Липково во просториите на општините. Би сакала да напоменам дека поголемиот број граѓани кои ја посетуваат нашата канцеларија не поднесуваат писмена претставка од причина што бараат само усмен правен совет од Народниот правобранител. Без поднесување на претставка, добар дел од граѓаните бараат помош и интервенција за случаи за кои Народниот правобранител, согласно законот, не е надлежен да постапува или во дадениот момент сѐ уште не се исполнети законски предвидени услови за покренување на постапка од страна на нашата институција. Поради тоа не поднесуваат претставка, затоа што однапред знаат дека по истата нема услови за иницирање постапка, велат од канцеларијата.